Нема крај на провокациите од Бугарија по надпреварот Шкопилевски. Провокации денеска стигнуваат од високи политичари, европратеници дека Бугарија не овозможила пат кон Европската унија, а политичарите, медиумите и академската елита во Македонија терале идеологија на Југославија и биле против бугарите. Со експресна реакција како и за се до сега, Бугарија веќе испрати протестна нота во која се осудува институционалниот однос кон бугарските граѓани и полициската бруталност. Нагласен од се е пратеникот во Европскиот парламент за кого Македонија е завиена во идеологијата на Тито. Бугарија многукратно во последните години протяга рака за пријателство, за добрососедство. Подписахме договора којто не се исполнява. Дадохме возможност за брза интеграција на Република Северна Македонија. Од другата страна си држат на идеологијата од времето на Титова Југославија, држат си на всичките тези митологии които предават на младите поколения, има ненаказаност по отношение на говора на омраза и на постъпките срещу българите. Од македонска страна пак повоздржани реакции. МНР единствено реагира само за говор на омраза во песна која била емитувана на бугарска телевизија, што според Османи имало тешка содржина. Според првиот дипломат, светот на навивачите бил сосема друг свет и не требало да се поврзува со односите меѓу двете земји. Тоа е начин на кој што функционираат навивачите, ние треба, државата треба да ги превземе сите мерки да го спречи тоа и да преземе мерки да ги идентификува и казни тие што го пристапиле кон насилство. Вчера касно, кога ја добив јас тоа видео, таа песна, веднаш преку нашиот воспоставен канал, како што знаете, врз основа на протоколот подпишањето имаме канал за комуникација за пријавување на говор на омраза. Пријавивме во МНР на Република Бугарија. Во Скопје по инцидентите беа приведени вкупно 21 лице, 19 од Бугарија и двајца навивачи на Шкупи. Еден бугарски навивач беше повреден со нож кој е во стабилна состојба, но се уште е на лекување на скопските клиники. Инаку реванш на мечот треба да се одигра во Софија следниот четврток. Навивачите на Левски преку објава на Фейсбук им порача на фановите на Шкупи да не доаѓале во Бугарија, оти немало да бидат добро пречекани. Дали македонските навивачи ќе отпатуваат на реваншот, за сега не е познато.